Најверојатно јули ќе остане запаметен како најцрн месец годинава. По патиштата во источниот дел од државата, само минатиот месец загинале 11 лица. Црната точка на регионалниот пат Штип – Радовиш вчера ги зеде првите жртви годинава. Брзајќи кон своето работно место, загинаа двајца градежни работници од Кревопаланечко. Од јануари до сега, низ источниот дел од државата, 18 лица ги загубиле животите. Желбата што поскоро да се стигне до посакуваната дестинација, уморот ни алкохолот се најчестите причини за сообраќајните несреќи. Најчести причини за сообраќајните незгоди се брзото возење, неправилното престигнување, заморот, алкохолот, недржење на растојание, страна и правец на движење, неносењето на сигурносен појас и кацига. Причина број еден за сообраќајни незгоди со фатални последици е брзото возење, непрописното престигнување, затоа бидете трпеливи и никогаш не престигнувајте неправилно. Дека не се внимава на патната сигнализација, вчера за ИРИС потврдија и мештаните на село Лакавица, кои бараат почести полициски контроли. Тука се превише брзо возе. Тука да земе да мере некој, тука знакот го пишува 50, а се оде со 150. Има сообраќајки, точно, али Таму особено на таа кривина што ми се чини треба да преземат мерка највише сообраќајците. Почести контроли. Почести контроли, али контролите да бидат највише на кривините. Во првите шест месеци во Источна Македонија загинале шест лица. Бројките непроменети остануваат и во 2016-тата. За разлика од изминатите две години, во 2015-тата година, од јануари до јули, на подрачјето на СВР Штип во сообраќајни несреќи животот го изгубиле три лица.